Федерацијата за боречки спортови на Македонија покрена дисциплинска постапка за инцидентот изминатиов викенд во Скопје, каде борачите на Штипска Олимпија биле физички нападнати од навивачи на борачкиот клуб Лирија. Дисциплинската комисија на ФБСМ одлуката ја донесе врз основа на пријавата од страна на делегатот Суфјан Исмаили и претседателот на Душек Маријан Лазаров. Дисциплинската постапка опфаќа три сегменти. Во првиот сегмент ќе одговараат борачите Уфејс Фејзулаху од Лирија и Михаил Николов од Олимпија заради физичката пресметка. Во вториот сегмент ќе одговараат тренерите Африм Џелили од Лирија и Гордан Николов и Кире Нисев од Олимпија заради учеството во инцидентот. А во третиот сегмент постапката ќе ги опфати и клубовите Лирија и Олимпија заради учеството на нивните членови во пресметката, како и заради пропустите на организаторот Лирија, поради кој дошло до инцидентот. Сите посочени страни во рок од 8 дена писмено ќе се произнесат за инцидентот до дисциплинската комисија, пошто комисијата предводена од претседателот Илбер Латифи ќе одлучи дали и кого ќе санкционира за настанатиот немил настан.